Вкупно 32 награди освоија учениците од Основното музичко училиште „Ристо Јуруков“ на државните натпревари по музика што деновиве се одржаа во Скопје. 15 од нив се наградени на натпреварот „Хармонија“, четворица на меѓународниот натпревар „Полихимнија“, а уште 13 на државниот натпревар што го организираа музичките и балетски педагози на Македонија. Први места и награди на натпреварот „Хармонија“ по наставниот предмет „Теорија на музиката“ освоија Теона Манасиева, Луна Милосов, Викторија Петрова, Јован Филипов, Данче Ајтовска, Ана Јорданова и Јована Крстевска. Прво место на истиот натпревар освои и Иван Милосов на виолина. Со втори награди пак се закитија учениците Давид Ристов, Ана Ајтовска, Климент Филипов и Горица Јанева, сите по наставниот предмет виолина, додека Јована Захариева, Анастасија Таушанова и Михаел Митев се второ наградени на флејта. Јас сум Михаел Митев, ученик во Музичкото училиште „Ристо Јуруков“ и оваа година на државен натпревар по солфеж освоив 100 бода, специјална награда. Овие натпревари од изминатите години, како и натпреварот оваа година, претставуваат големо искуство за нас. Сепак пред се дружбата, трудот и посветеноста што ја вложивме, ја здогледаа нашите наставници и благодарение на нив ние освоивме многобројни награди. Освен првата награда за ученикот Митев во категоријата солфеж на државниот натпревар на музичките и балетски педагози, првонаградени се и Јана Танасковиќ и Мери Манасиева. Први награди на пијано пак добија Макарија Иванова и Никола Илиев. Втора награда на хармоника освои Андреј Сречков, а Мери Манасиева на класична гитара. Третите награди по хармоника им припаднаа на Петар Каров, Александар Димитриев и Кристијан Ставрев, а трето наградени на класична гитара се Филип Крстов, Ненад Малинов и Данче Ајтовска. Јас освоив прва награда, специјална награда на државно ниво по теорија на музиката. По одржување на овогодинешните натпревари на државно ниво во сите категории, ние успеавме да се пласираме на високо ниво и сето тоа немаше да се случи без нашите ментори кои постојано не поддржуваа и не бодреа. Се вративме со бројни специјални први места и први награди, а по солфеж учествуваа учениците Михаел Митев и Ана Танасковиќ, кои што освоија специјални награди со по 100 поени, а шест дечиња учествуваа по теорија на музика, од нив три зедоа специјални награди со прво место, со по 100 поени, тоа се Ана Јорданова, Јован Филипов, Теона Манасиева. Луна Милосова, Викторија Петрова и Јована Крстовска зедоа високи први награди. Честитки до сите ученици, натпреварувачи и се надевам дека ќе продолжиме така и во иднина и со уште поголем замав. На државниот натпревар „Полихимнија“ пак, прво место на пијано освои Макарија Иванова, второто место на истиот инструмент му припадна на Никола Илиев, а трето наградена е Ана Митев. Милана Пантова доби признание за учество. Претставници од сите класи во нашето училиште, од класите по виолина, гитара, пијано, хармоника и флејта, зедоа учество на овие натпревари, со тоа што имавме вкупно 22 учесника, од кои имаме една специјална награда, имаме три први награди, 10 втори и седум трети, мислам дека беа, со тоа што самите резултати кажуваат успеси. Значи, работата на менторите, на учениците, на корепетиторите, сите оние кои вложија труд во севкупната работа на нашето училиште, еве, резултира со високи резултати. Од Основното музичко училиште „Ристо Јуруков“ најавија дека во текот на мај ќе се одржи концерт за публиката во Кочани. На концертот ќе настапат сите наградени ученици, како потврда за прикажаните успешни настапи на натпреварите и за освоените награди.